Добар ден, деца! Јас сум учителка Валентина од детската градинка 13 ноември во Скопје. Да ве прашам, како сте? Се надевам дека сте сите добри и дека едва чекате повторно да се состанеме во градинка, сите заедно, да играме, да се дружиме и по нешто ново да научиме. Некоја нова песничка, некоја нова стихотворба, приказна. Еве денеска, јас сакам да ви раскажам за една приказна за сонцето и за ветерот. Сите ние знаеме дека без сонцето, ветерот, односно воздухот и водата, не може да постои живот на нашава планета Земја. Во оваа приказна ќе видиме зошто се препирале сонцето и ветерот. Дали сакате да слушнете, деца? Да? Ајде, слушајте внимателно. Се препирале сонцето и ветерот. Кој од нив двајца може попрво да му го соблече палтото на човекот? Прв се јавил ветерот. Јас сум многу силен и можам неговото палто лесно да го изфрлам. Така ветерот почнал силно да дува, а човекот се поцврсто и поцврсто го стегал своето палто. Ветерот се налутил и почнал уште посилно да дува, се посилно и посилно, а човекот тогаш решил да се скрие зад едно дрво. Но и тоа не му помогнало, затоа што дрвото од налетот на ветерот почнало да се извива и се дури до земјата. Но тогаш човекот се завил во своето палто, се стиснал до дрвото и не помислувал да го соблече своето палто, затоа што му било ладно. Додека ветерот силно дувал, тогаш сонцето стоело од страна и гледало. И така, одеднаш му рекло: доста е, ветре, доста дуваше и ја покажуваше својата сила. И во тој момент ветерот престанал да дува. Сонцето силно засјаило на небото. Човекот излегол од позади дрвото и го продолжил својот пат. Но одејќи, деца, по патот, почнало да му станува се потопло и потопло. И тогаш решил да го соблече своето палто. Го соблекол и го оставил во неговите раце. Ете така, деца, сонцето го победило ветерот. Сонцето било тоа кое што го соблекол палтото на човекот, а не ветерот. Дали ви се допадна приказната, деца? Да? Ајде да видиме тогаш зашто се препирале сонцето и ветерот? Така е, другарчиња. Се препирале за тоа кој може да му го соблече палтото на човекот. И кој победил, деца? Така е, другарчиња. Сонцето победил, додека ветерот силно дувал. Човекот не сакал да го соблече палтото. Го стискал, се завил во него, се скрил позади дрвото и не помислувал да го соблече палтото. Но штом сонцето засјаило на небото со своите топли зраци, тогаш човекот го соблекол палтото и така го продолжил својот пат. Сега, деца, сакам да ви предложам да направите нешто. Еве може да направите еден змеј летало. Можете да го направите од следниве работи: колаж во боја, во разни бои, можете да си одберете каква боја сакате да ви биде леталото,
ножички, селотеип и долга врвка. За ова е потребно да ви помогнат и вашите родители. Кога ќе го направите, тогаш ќе можете да го летате високо над вашите глави, но не кога има толку силен ветер, како што беше во нашата приказна, туку во едно лесно ветренце, каде што може вашето летало да лета. Сакам и уште нешто да ви предложам. Може да научите една стихотворба Сонце. Сонце. Ако не беше сонцето со зраците врели, сите преку лето ќе си бевме бели. Јас го сакам сонцето, златен зрак што лее, од зраците негови плодот сочен зрее. Ако сонцето еднаш престане да пече, животот на земјата веќе не ќе тече. А пак тоа од небото на сите им се смее и за секого сонцето одеднакво грее. Се надевам дека ви се бендиса стихотворбата Сонце, па ќе сакате и вие така убаво да ја научите и да рецитирате. Тоа беше, деца, се за денеска и за нашава дружба. Се надевам дека ви беше интересно и дека добро се чувствувавте. Сега сакам да ви се заблагодарам на вашето внимание и довидување до следното видување.